Аз си ги имам чест да најавам две прекрасни дами во студиото. Нема да прашуваме за години, заради тоа што колку и да са нивни се, а башка и супер изгледаат. Доктор Весна Георгиевска, без В докторка, така, доктор по естетска медицина, и доктор Марија Анастасова, дерматовенеролог, двете докторки од Дермабела. Добро утро и ви благодарам за честа во последниот ден, да речеме, испраќањето на овој утрински термин на утринска Нателма, што сте наши гостинки. Зборуваме на една прекрасна тема. Не знам како дека сте вие жени, па ме асоцира на жени или заштита на лицето или на кожата во зимскиот период, но секако, така еве дерматологот ќе потврди дека и машката публика треба да внимава на својата кожа, нели? Секако, мислам, кожата официјално е се уште нашиот најголем орган, и тоа е органот кој што освен што не заштитува, не представува и во околината. И нема поделба за кожа на маж и кожа на жени. Значи, треба да внимаваме сите, да го почитуваме своето тело и убаво да се однесуваме кон нашата кожа, за да таа ни го даде максимум од себе, не чува и убаво не представи во околината. Така, кога вака зборувате, тоа прекрасно изгледа, ама како да си помогнеме, докторке? Што да направиме во зима, нели? Сега пред почетокот сега позборувавме, нели, во зима, ако е сега надвор студено, по некој период од денов ќе пекне сонце и тогаш веќе е друга состојба која што ја има кожата, така? Па да речам дека временските услови, нели, се услов за тоа како да ја негуваме и како да се однесуваме кон нашата кожа во лето или во зима. За жал, сите повеќе обрнуваме внимание во лето, мислејќи дека сонцето е тоа што ја оштетува нашата кожа или е поагресивно за нашата кожа. Но, во суштина, зимскиот период е многу полош за функцијата и за интегритетот на нашата кожа. Студот, маглите, намалената влажност на воздухот во зима ја намалуваат, односно функцијата на кожата ја пореметуваат поради тие услови, и точно тоа треба да и го дадеме на нашата кожа во зима. Во зима би требало да ја чуваме заштитната природна липидна бариера која што кожата ја има, повеќе отколку во лето. На кој начин тоа да го направим? Па има неколку практични совети, кои што се многу едноставни за употреба. Ако ги следиме, тогаш кожата ќе не биде здрава и во зима. Значи, би требало да користиме средства кои што не се агресивни. Сега, од почеток ќе почнам, значи, неагресивни сапуни, односно сапуни без сапуни. Да користиме средства за одстранување на нечистотијата кои што во себе не содржат алкохол. Тоа е во однос на негата на чистењето. Кожата во зима треба да се чисти многу повеќе, затоа што еве денеска утро во дојдовме во една магла која што навистина загадена. Да, со колегата велам, не го гледав, не ја гледав таблата на таксито од што беше загадено. Барам кај мене во аеродром беше лудило. Па тоа е нормален период од годината, ние само би требало да знаеме да се заштитиме, затоа што освен маглата содржи и многу загадувачки честички кои исто така ја оштетуваат и се агресивни кон нашата кожа. Значи, треба да користиме чистачи кои што се маслени и кои што во себе не содржат агресивни хемиски средства од типот на сапони и на алкохол. Тоа е во однос на чистењето. Втора работа е што треба да ја нахраниме кожата. Кожата, како и сите други органи, бара да биде нахранета. Во зимскиот период е убаво да користиме креми, масла, кои што во себе содржат омега-3, 6 масни киселини, витаминот Е е многу важен за кожата, кои што содржат пептиди. И овде морам да нагласам дека последните години има тренд за користење на ретиноична киселина, која што исто така многу ја уништува природната бариера. Би требало да речам, оние што решиле да ја користат во својата рутина, првин добро да се информираат како тоа треба да се користи, за да не ја оштетуваат. А што е тоа? Зашто ја користат? Ја користат затоа што има висока регенеративна моќ и затоа што за да изгледаме помлади.
па за да изгледаме помлади, ја реструктуира и има уште една... Ми тикнува на вештирките од Дистрик сега, во мигу. Так, так, так и 30 години помлада, добро. Да, абсурдно е што сите мислат дека само треба да се мачкаме, а во зимо треба да правиме многу често и пилинг. Затоа што во зимо има хиперпродукција на кератиноцити и многу повеќе мртви слоеви на површината од треба да ги епидермисот. Да. Таа епидермална бариера треба да се исчисти со чести пилинзи, да речем во домашна, како домашна нега и барем еднаш месечно како хемиски пилинг во некој центар, како на пример во нашиот центар, каде што професионално ќе го направиме тоа. Да. Да. Секако. Секако ве прашам, нели можеме да зборуваме многу време сега од инспирација. Секогаш е проблем, на пример и на жени и на мажи веројатно кога ќе влеземе во аптека или нели на место каде што треба може да се купи некој сапун, нешто што можеме да си помогнеме во однос на кожата и кога ќе почнат да те бомбардираат со тоа што треба да избираме. Нели сите ние некако во последно време ми се чини дека е тоа добар тренд на природна, нели на природна база. И сега кога ќе се јави некој друг, па ви сака да ви продаде нешто, чест на сите, нели, сите продаваат и сите бараат свој купувачи, нели. Што треба всушност или кога треба да бидеме сигурни дека она што го купуваме за нашата кожа е вистински природно? Може да зборуваме дека сега овие креми сите што се на пазарот се природни, докторке? Па секако не. Секако не. Козметичката индустрија и фармацевската индустрија се една од најголемите бизнис индустрии, како што знаеме. Посебно последниве години имаат невероватен подем. Во светот постојат авторизирани центри на одредени козметички куки, кои што навистина произведуваат квалитетни производи, а тоа зависи се од состојките кои што ќе се интегрираат, колку тие се произведени на природен начин. Кај нас се уште, да кажам, ги нема тие, меѓутоа затоа пак постојат еве вакви козметолошки, естетски, медицински центри, каде што сметам да е најдобро да се посоветува со стручно лице, секој би можел тоа да го направи, за да точно се определи према типот на кожата и правилна нега. Навистина, човек просто ќе се збуни кога ќе влезе во апотеки, во шопови, значи секаде каде што се продава козметика. Глобално, може би, ова е хидрантна, понекогаш не мора да значи дека и цената е таа пресудна што диктира. Треба да те најскапата одбирија, таа е вистинскиот избор. Затоа што може би таа и не одговара, не може да одговара на секој тип на кожа. Значи, во зависност од типот на кожата, во зависност дури од моменталната состојба на кожата, ние препорачуваме што тоа да се користи. Затоа сметам да најдобро е предходно, барем на секое годишно време, 4 пати во годината, најмалку 2 пати, да се посоветувате со, да се посоветуваме ете или нашите гледачи со стручно лице како во тој период да ја негуваат кожата. Така е. Колку често ве посетуваат, има ли одек вака од сите овие искуства и ваши, подење по емисии, нели поправање прилози, по гостувања, па нели разни места каде што може да се сретнете со луѓе кои што не ви се отфелат? Па, реално ние доста вложуваме во тоа и навистина се трудиме да организираме такви едукативни... Добро. Програми, понекогаш кога еве како денешто не поканивте и благодарам на поканата во телевизија да пренесиме наши искуства. Може би на еден неофицијален едно кафе кој ќе излезиме со наши пријателки, па ќе не прашаат како да ја негувам, што да користам. И кога ќе ме прашаат така пријателките, што им вели? И кога ќе ме прашаат така, јас најчесто им препорачувам, слободно дојди, само да направиме еден преглед, да ја видиме под лупа кожата и точно да одредиме што е најдобро. Значи, мислам дека така најмногу ги штедиме нашите средства и го добиваме максималниот ефект. Меѓутоа, ако некогаш треба само чисто официјално, ќе кажам ориентации, секогаш, секогаш и лето и зима, и треба хидратација на кожата, значи мора да ја одржуваме влажна,
Мора да се трудиме да се отстранува кератинскиот слој, како што доктор Марија тоа го спомна. Мора да се трудиме кај екстремно сувата кожа да го одржиме липид, да ја одржиме липидната компонента, затоа што многу често имаме случаи, посебно во зимскиот период, кога фактички кожата ни е покриена, значи нема ни слободно дишење и слободна размена на материи, да се јават тие атопични дерматити, екземни состојби и многу други, кога навистина имаме изразито сува кожа која дури се перута. Така е, да. Па нели почесто носење на хула хупки, нели начинот на кој што мораш да се облечеш за да се стоплиме. Никако по тоа треба да се сето тоа, нели да се исхидрира, како вела, така, нели не се направи нешто за да добие таа внимание, така, да, доктор. Да. Многу е битно да ја хидрираме, значи да пиеме често вода, да внимаваме што јадеме. Значи се е важно и она што го внесуваме и она што а од надвор со негата да внимаваме да не го уништиме површинскиот слој, да додадеме емолиентни масла, креми, млека, кои што ќе ја чува таа бариера да кожата не ја губи влажноста што сме ја дали. Значи треба да направиме внимателно еден баланс на тоа што внесуваме и колку, затоа што кожата прави детокс, значи низ кожата дишиме, значи има повеќе функции и треба да бидеме внимателни кон неа, како што рече доктор Весна. Така. Убаво е, значи да дојдат на една консултација, да се консултираат со професионалец кој што ќе го одреди типот на кожа, затоа што многу едноставно кога зборуваме за нормална кожа, но постојат и оние здравствени состојби каде што имаме нарушувања од типот на екзема, преосетлива кожа, каде што имаме купероза, розација. Таквата кожа е многу почувствителна во зимскиот период, но ништо не е страшно ако се негува како што треба. Правилно. Правилно. Така е, да. И таквата кожа има потреба од нега, од типот на пилинзи, на чистење. Значи, многу често мислат дека таквата кожа треба само да се мачка, што не е вистина. Значи, си има рутина и нега за секој тип на кожа. Кажете ми само, може да споменаме нешто, да им дадеме некаков совет, што да направат дома за почеток во овие зимски услови? Има ли некој магично рецептче за тоа што каков пилинг да направиме дома сами? Има така некој? Сами може механички и ензимски пилинг да прави во домашни услови, во домашни, а кај професионалец веќе се прават други типови на хемиски пилинзи. Така е, да. Кои што секако треба да се прават во зима, многу почесто од што во лето. Што значи почесто? Еднаш месечно минимум. Еднаш месечно минимум? Да. Добро. А кажете ми, сега споменавме нели сонце, така? И сега одиме на скијање. И тоа значи, можеме да изгориме на скијање, ние и поише од колку што можеме да изгориме на сончање. Точно така. Бидејќи сонцето е многу пониско, значи рефлексијата од снегот може да направи токму оштетувања, сериозни оштетувања на кожата и затоа неопходно, значи доколку одиме на скијање, да користиме заштитен фактор, тоа е кој заштитен можам фактор, да кажам докторке? Зима, лето. Добра. Значи треба да се бираат заштитни фактори минимум 50, доколку не сме изложени на сонце може и 30 за специфик фактор. Меѓутоа, она што е многу важно, сега постојат и нови генерации на заштитни фактори кои што имаат тројна заштита, значи имаат механичка, едноставно и тие се по конзистенција малку густи и бели. Значи, кога ќе ги нанесеме, останува бело на кожата. Тоа ќе се изгуби кога ќе се впие заштитниот фактор. Тоа е и добар знак, значи зборува дека е добар заштитниот фактор, заради тоа што фактички белата боја ќе ги одбие сончевите зраци.
понатака не само механичка, туку има и хемиска и биолошка заштита на кожата и тоа се значи едни од најдобрите заштитни фактори, а како што напоменав, веќе постојат заштитни фактори и за заштита од плава светлина, од вештачка светлина. Значи, бидејќи сме долго време на компјутери изложени на таа светлина, телефони и компјутерите ја исто знаат да направат оштетување на кожата во смисол, нормално, некако на сонце, меѓутоа во смисол на појава на една хиперпигментација на кожата, кој што е сериозен проблем кај жената, посебно кај жена. Едноставно тоа е и сметане, изгледа чист, убав тенот. Така да, значи, јас би препорачала да речам во текот на цела година да се користи заштитен фактор. А посебно кога се изложуваме на зимско сонце. Меѓутоа, малце сакам само да се надополнам на доктор Марија во врска со негата на кожата во овој период. Морам да напоменам овде да зборуваме за домашна нега и таа е основна, таа е секојдневна, која што мора ние, значи, да ја обавуваме. Меѓутоа, многу е битно, како што каже и доктор Марија, еднаш, барем еднаш месечно, да се посети козметолог, да едноставно, најосновно, барем се исчисти кожата. Бидејќи, како што кажавме, кожата е органи за детоксикација, потењето, значи, оди преку кожа, и сврлање на слободни радикали, покриеност, појава на задебелување на површниот слој, зголемување на тие постари клетки или изумрени клетки. Значи, обавезно да се направи секако барем едно козметичко чистење на лицето, за да може таа правилно да работи. При тоа, во принцип, се користат препарати најчесто при таквите терапии, при таквите третмани. Еве, ние ги работиме во нашиот центар во Дермабела, значи и во останатите. Во принцип, кои што имаат pH 5,5, значи ја обезбедуваат физиолошката функција на кожата. И токму тука сега има плејада на понуди. Значи, доколку кожа, ние зборуваме за хидратација. Но хидратација на нормален тип на кожа, тоа е нега на кожа. Но кога имаме, често се случува во нашата работа да сретнеме дехидрирана, веќе дехидрирана кожа. И тоа е веќе една патолошка состојба на кожата, каде што треба навистина да се превземе нешто повеќе. И тогаш би рекла дека ете тука влегува естетската медицина, тука не е можно да се постигнат ефекти само со домашна нега или со третмани, со лесни креми за хидратација или маски, серуми. Туку треба да се направи нешто повеќе. Најчесто препорачуваме да се работи биоревитализација, односно тоа е мезотерапија. Мезотерапија, тоа е една естетска процедура, која што значи внесување директно во подкожниот слој, во епидермис или во подкожниот слој, на коктели кои што се многу богати со хиалуронска киселина, како нашиот основен навлажнувач, сега во поново време колагенот, повторно се враќа на сцена, мултивитамински комплекс, липиден комплекс, флавоноиди, пептиди, значи тоа се едни флакони кои што се многу богати, имаат преку 60 компоненти и кои што се внесуваат, директно во кожата се аплицираат, тоа го работи доктор секако, и навистина добиваме брзо рехидрирање. Значи, само со еден третман може буквално да се врати свежината и да оживее кожата. Докторки, секогаш нема време, ама ова со естетиката можеме и во друга пригода да го објасниме многу повеќе и да ги откриеме оние секогаш критики на, нели, на сметка можеби на докторите, но јас велам секој се сака онако како што сака да изгледа, нели? Никому не треба да му забележиме. Ако е негов изборот изгледа така, треба да му го дозволиме тоа. Но докторите се тука да кажат како е најдобро тоа да се направи. Докторки, ви благодарам многу за присуството. Секако пренесете убави искуства секаде низ Македонија, особено нели прилепот каде што и ни доаѓате, но секако срекна ви нова година, си најубаво во новата
многу работа да имате и да ни помагате на нам и жените и мажите да бидеме уште побави во новата. Може така? Може, ви благодариме и вас на поканата да. И да искористиме приликата, еве да им честитаме нова срекна година, нова година на сите, да бидат срекни, да се грижат за своето здравје пред се, да се грижат за својата убавина, а ние сме тука, се само што да треба помогнем. Да им помогнеме. Така, да. Докторка, ви благодарам. Ви благодарам на поканата. Да.